По интервјуста на дитесно студио кам конкретарне ковенте Антонио Милошовски ме целен да дискутуваме преди са тема. Добро дојдовте во Алцат. Благодарам, добро вечер. Имаме многу теми за што да разговараме вечерва, но сакам да почнем со тоа што беше денеска актуално. Екс-вице-премиерот Артан Груби се предаде на органите на прогон, сам се појави во граничен премин. Знаеме како ќе тече постапката, знаеме зашто е осомничен дека беше во меѓународна потерница, но тоа што му интересира на граѓаните е дали во неговото враќање и неговото само појавување пред полицијата и пред органите на прогон има политички договор за да се врати Артан Груби и постапката да тече како што треба да тече. Да. И да докаже дека е невин или да каже дека е виновен, но не спрема очекуваното. Дилемите се очекувани, според мене, но во секој случај сметам дека политички, ако се разгледа самото негово однесување, па и ако се поврза со однесувањето на ДУИ во изминатиот период, веројатно во изминативе 12 или 14 месеци имал време да процени дека нема да има брзи политички промени во однос на власта во Македонија. Тоа што ДУИ го очекуваше или го најавуваше во после поразот нивен на изборите. И веројатно тоа може да биде една и од мотивациите на господинот Груби да не одолговлекува и да се пријави на органите на прогонот. Втора работа е што овде станува збор не само за лице кое што е осомничено во однос на македонското јавно обвинителство, туку се работи и за функционер кој што се најде на црната листа на Соединетите Американски држави и било која земја каде и да престојувал, без да преюдицира, не верувам дека е расположена таквото гостопримство да му го возможи бесконечно, бидејќи и дипломатскиот притисок од една или од друга страна може да биде скап за таа земја што би била домаќин на еден ваков човек кој што е осомничен. И на крајот од криштото тоа што како власт ние имаме да го порачаме дека е време за одговорност. Се разбира без да се преюдицира како ќе почне или како ќе заврши овој процес, но ќе биде многу занимливо да се следи во однос на изјавите на двајцата обвинети господинот Груби и Перпарин Бајрами, што ќе кажат за другите институции кои што биле исто така вклучени со одредени согласности, дозволи, одобренија по однос на предметот за кој што тие се обвинети. Јас сакам да ја прашам дали имавте вие претходно информација, сега или во својство на партија, или во својство на собрание, или во својство на пратеничка група, или во влада, дека можно групи да се врати. Има информации што викат дека најмалце 2-3 недели правило да се врати, а за тоа неофицијално знаеле и разузнавачките служби, но знаеле и нашите дипломатски представништва во неколку соседски земји. Дали имавте информација дека е можно да се врати групи пред органите на прогон? Во собранието не сме имале таква информација, но политичките проценки што сме ги имале вака како владеачко мнозинство, особено после изборите и во Косово и формирањето таму на една постабилна влада со која што господинот Груби, можам да кажем, и нема некои најдобри релации, проценките беа дека порано или покасно ќе се појави пред органите на прогонот. Сметате дека има основ Груби да биде сослушан и да биде соработувач на правда за сето друго што беше власт изминативе 4 години во Македонија? Јас гледам по реакциите на политичките партии. Во Македонија најголем дел од реакциите се дека ова е очекуван и праведен, би рекол, чекор за почеток на одговорност, негова лична, но и на тие со кои што се работувал за предметот за кој што е осомничен. Но гледаме дека има кај СДСМ има по-панична реакција. Дали тоа се должи на некои информации што може би тие ги знаат, а се поврзани со нивната соработка во времето кога господинот Груби беше прв вице-премиер во владата, дали има тука некои индиции за проширено дејство на ова кривично дело или некои други кривични дела, не би можел да преюдицирам, но првичните реакции упатуваат на тоа дека кај СДСМ постои голема загриженост. Сменив тема на разговорот, има работна група за кривичниот законник во собранието. Меѓутоа, и во
лидерската средба беше разговарано, требаше да се формира таа работна група од политичките изборниот партии. законник. И за изборниот законник ќе прашам подоцна. Да. Треба да има нов кривичен законник, тотален, до крај таа постапка. Така. Таа постапка се води во Министерството за правда, но нема учесници од собранието. Значи, тоа е дело на Министерството за правда, се усогласуваат со одредени европски регулативи, потоа целосниот комплетен текст би требало да се испрати до Европската комисија која што треба да даде забелешки и таквиот интегрален текст да се разгледува на влада па да дојде во собрание. Која е динамиката на оваа процедура, немам конкретни информации, но Министерството за правда е одговорно да го води овој Ќе процес. ве прашам за соработката со министерот за правда, за изборниот законник сами спомнавте. Дали има подготвеност кај партиите да превземат мерки да биде нов изборен законник, како што лидерите се договара на последната средба? Изборниот законник има потреба за реформи, за дополнувања, но изборниот законник е еден од ретките кои што се набројани во деловникот на собранието, кој што може да биде и блокиран, односно да се прави наистиот филибастеринг. Затоа е потребно да има што поширок консензус за овој изборен законник. Ние, како политички парламентарни групи, делегиравме наши представници до Министерството за правда и очекуваме во следниот период да се свика првиот почетен состанок, каде што секоја политичка партија би ги изнела своите ставови. Ние како ВМРО-ДПМН сме спремни да разговараме за изборниот законник на секоја тема. И нормално со аргументи и со желба да постигнеме што е можно поширок политички консензус, за да можеме во собрание полесно да го изгласаме, ако имаме некој заеднички именител. Кога ќе имаме конкретен одговор дали ќе постои техничка влада или не? Мислам дека техничка влада за следните парламентарни избори, кога и тие да се случат во идниот период, би требало ова да важи како правило, но ВМРО-ДПМН и коалиционите партнери се спремни да го сменат овој став и од изборите потоа, значи 2 изборни циклуси од денес, веќе да нема техничка влада, затоа што сметаме дека нема потреба. Државата не е функционална со техничка влада, а репутацијата на самата држава како НАТО земја членка е пониска со ваков еден импровизиран институт. Дали следите што се случува со предлог законот за високо образование и дали ги слушате реакциите што доаѓаат од универзитетите, например од Тетово, од Скопје, од другите градови? Да. Го следиме тоа, гледам дека и денес имаше јавна дебата на Универзитетот Кирил и Методи по однос на оваа тема, претходно и на други универзитети и факултети. Добро е што има јавна дебата. Мислам дека се потребни реформи во високото образование. Сигурно е дека ќе има реакции и позитивни и негативни, бидејќи одредени групи ќе бидат засегнати. Јавните дебати се добри за да отворат можност некој да понуди конкретни, конструктивни предлози за да се подобри текстот. И јас очекувам владата да го затвори целосниот текст како предлог закон до крајот на март, а почетокот на април тој текст да се најде во собраниска процедура, па да видиме од каде може да се почне да се подобрува истиот. Има еден друг закон кој наскоро ќе биде од ЕНЕР ставен во собраниска процедура, тоа е законот против пушење или Да. како што вика Министерство за здравство, закон кој ќе забрани пушењето во 90% од местите кај што актуално се пуши. Да. Дали се сослушнати сите страни кои се засегнати во оваа ситуација? Па овде имаме најголемата група која што има интерес или сака да даде своји забелешки по однос на оваа тема, се групата на угостители, групата на хотелиери, групата на други, да кажам, такви услужни објекти и дејности, кои што сакаат овој закон да се донесе со одредено одлагање. Тоа е нивното барање, да се знаат дека владата е решена да го донесе законот, но бараат период на одлагање за да може да се адаптираат. Ќе разговараме на таа тема, но сепак сметам дека овој закон во текот на следниве неколку месеци ќе биде донесен, а ќе се земат во предвид аргументите на секоја засегната страна, бидејќи сметаме дека намалувањето на пушењето и забраната таму каде што е изворлива е добро за секој граѓанин во државата, без да поремети други дејности. Сакам да збориме малце за реконструкција на владиниот кабинет. Премиерот кажа дека може да следува
ние слушавме и од другите партии кои се коалиционерски партнери на власт или на ВМРО ДПМН од страна на Вреди дека следува реконструкција. Во Влен веќе е почета постапка за креирање една партија. Јас сакам конкретно да ја прашам дека во ова студио вие еднаш изјавивте дека на форма не се задоволни со работата на министерот за правда Игор Филков. Не прашам лично вас, прашам собранието какви односи има со министерот за правда и дали е влада задоволена од самото постапување на министерот Филков. Па дали е владата задоволна, ќе си даде проценка премиерот. Ќе даде проценка тој како мандатар и коалиционите партнери заеднички. Како собрание, јас сум ги кажал своите забелешки како пратеник. Останувам за дистите, дека има, би рекол, послаби перформанси од она што беше најавено како реформска агенда. Но се надеваме дека некаде во текот на месец мај владата веќе ќе излезе со предлог за реконструкција на владата и секаде таму каде што може да има подобар кадар од некој актуелен, без разлика во кој ресор е, добро е било да има такво освежување, нормално и да се задржи компактноста и континуитетот на оние министри кои што си имаат навистина добар ангажман во изминативе 2 години. Дали може да влијае во договорот за влада самото дисквалификација на Филков како министер за правда? Например, да не биде, знам да има реакции дека може например, за партијата на Максим Димитриевски прифатни Филков. Мислам дека тука председателот на владата за една друга тема и за друг министер става јасно до знање дека сепак тој е мандатар и тој ќе ги дава предлозите за тоа кој би бил член на влада и понатамо, а кој би бил член каде што може да се направи реконструкција. Но од она што гледам на ниво на политички партии, коалицијата ВМРО ДПМН Вреди и Знам функционира со многу добра координација меѓусебна. Така што ценам дека лидерите на сите овие политички партии и после реконструкцијата ќе го задржат тој конструктивен дух на соработка без разлика на можните персонални рокади. Докај е постапката за анкетните комисии? Најавени се веќе закочани за модуларната болница, за Бесатранс и за сите други случаи, но гледаме дека политичките партии не реагират. Председателот на анкетната комисија вика дека треба да чекаме од партиите да предложат претеници кои треба да бидат член во таа постојана анкетна комисија, но нема некој. Тука ние би сакале како собрание тука да избегнеме еден дуализам. Во што е можен тој дуализам во овој момент? Во моментот се уште не е завршена седницата на анкетната комисија која што според мене е избрзано, но сепак ја започна пратеникот Димитар Апасиев анкетната комисија за човекови слободи и права. Се расправаше на таа анкетна комисија за случајот Кочани, имаше и присуство на дел од семејствата на жртвите. Сега сме во фаза на предложени заклучоци од повеќе страни, една од самиот председател на анкетната комисија, друга од парламентарното мнозинство, но немаме завршување на таа седница за да може да затвориме оваа анкетна комисија пред да отпочнеме со други. Би било малку нелогично да се почнат со работа други анкетни комисии, а оваа која што веќе обработила одреден дел од овие теми да не биде затворена, така што го користам ова како апел за што побрзо затварање на таа анкетна комисија на случајот пред анкетната комисија за човекови слободи и права, за да можеме да го исполниме другиот дел од обврската. Ви благодарам за ваше време во Алсат. Благодарам за поканата.